Управата за јавни приходи електронски ќе ги добива од банките податоците за граѓаните неопходни за пополнување на годишната даночна пријава, која од јануари следната година нема да ја пополнуваат граѓаните, туку наместо нив тоа ќе го прави управата и ќе му ја доставува на граѓанинот на потврда. Податоците што ќе ги доставуваат банките и кои ќе ги користи УЈП, како и динамиката на доставување, ќе бидат утврдени со законски измени. Лукаревска појасни дека со ова побрзо ќе се издаваат уверенија, решенија и други документи во надлежност на УЈП. Таа увери дека личните податоци на граѓаните се сигурни, загарантирани и заштитени и дека и досега не се случило да се злоупотребат податоци од страна на вработени во управата. Ќе направиме во наредниот период да видиме на кој начин ќе ги заштитиме граѓаните од некаква службена злоупотреба од страна на вработените. За тоа сметам дека дополнително ќе треба да разговараме. Ние имаме еден тон, да речем, материјал тука, врз основа на тоа никаде не е злоупотребено. Сепак, ова сето ќе оди автоматизирано и затоа многу мал број на вработени ќе имаат пристап до овие податоци. Од заедницата на банки пак реагирале дека со овој начин на работа на управата се нарушува начелото на банкарска тајна. Со реформата, остварените приходи во оваа година, граѓаните до година нема да ги пријавуваат сами преку годишната даночна пријава во УЈП, туку управата нив ќе им достави пополнета годишна даночна пријава.